Вести на Слободна ТВ. На агендата на последната средба на заедничко македонско-бугарската историска комисија што се одржа во Скопје беа учебниците по историја и периодот на средновековието во Бугарија и во Република Македонија и евентуалното заедничко чествување на Гоце Делчев, но повторно ништо не се случи, вели копредседателот на комисијата од бугарска страна Ангел Димитров. Димитров смета дека исходот од последователната средба е интересен и важен сигнал пред се за атмосферата во која што работеше комисијата, бидејќи се покажа дека таму нема подготвеност за некаква промена, изјавил Димитров за БНТ. Средбата се одржа во време кога опозицијската ВМРО-ДПМНЕ побара референдум за отфрлање на договорот за пријателство и добрососедство со Бугарија, а како што вели Димитров, некои македонски колеги отворено му кажале дека се подложни на заплашување на притисок доколку променат нешто во нивната позиција. Според него, Гоце Делчев е постојано во програмата на комисијата веќе трета година и никако да се стигне до него. Оно што е решено и објавено, вели, е дека треба да се пристапи кон промена на учебниците во Македонија и тоа оние учебници кои се надвор од нашата заедничка историја. Димитров уште објаснува дека забелешките за бугарските учебници се општи, не се однесуваат на важни нешта во интерпретацијата на историјата и се пожелни, но според него Македонија треба да има сериозни промени во учебниците. Ниту една функција не е дадена еднаш за секогаш и нормално е дека доколку постојат некои работи кои што не задоволуваат, мора да постои соодветна одговорност, а пред она што го сметам е дека е јавен интерес, не треба да се застане во одбрана на било која функција, истакна денеска градоначалничката на Скопје Данела Арсовска околу смената на директорите во јавните градски предпријатија. Во однос на тоа дали градот ќе трпи од актуалната состојба што се случи по прекинувањето на соработката со ВМРО-ДПМНЕ, Арсовска вели дека град Скопје ќе продолжи да испорачува проекти, а дали ќе биде подобро, дали ќе биде полошо и дали ќе трпи градот, тоа времето ќе го покаже. Најважно е според неа да се заштити интересот на граѓаните и средствата кои што тие ги дават за да се реализираат нивните проекти. Ревизијата во предпријатијата кои остана без директори уште не е започната и дека таа ќе покаже дали добро работела. Арсовска тврди дека имала комуникација со нив, дека соработувала, но дека не сака да влегува во политички пресметки со оние кои влијаеле врз овие личности да постапат како што постапиле. Од ВМРО-ДПМНЕ е денеска со реакција во која наведуваат дека поради немањето на соодветна и нормална комуникација што треба еден градоначалник на град Скопје да има за добробит на градот, како и поради неисполнувањето на обврските одветенето од програмата за модерна Скопје, поради кој и беше дадена довербата на градоначалничка Дарсовска, но и незината силна инволвираност во сомнителни криминогени сделки, ВМРО-ДПМНЕ во целост се оградува од однесувањето на Дарсовска и градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ нема да присуствуваат на ниту еден настан на градоначалничка Дарсовска. Документот објавен од политичка партија е строго доверлив, соопшти Македонското министерство за одбрана, откако опозицијската партија ВМРО-ДПМНЕ се повикаа на документ со кој, како што тврдат, премиерот Димитар Ковачевски не заминал во војска и го повикаа да објасни зошто во 2001 година избегнал да служи воен рок. Политичките партии и поединци додаваат од Министерството за одбрана во своите настапи и обиди да придобијат политички поени, да стојат понастрана од припадниците на Министерството за одбрана и армијата, да не ги потикнуваат на извршување на кривични дела со кои го нарушуваат собствениот, но и угледот на Министерството и на армијата. Министерството за одбрана согласно своите надлежности постапувајќи по закон и штитејќи ги интересите на државата и на граѓаните отвара постапка за утврдување на одговорност за несовесно ракување и неовластено објавување на документи со класифицирана содржина, посочуваат од Министерството за одбрана. Министерот за локална самоуправа од редовите на Либерал-демократската партија Горан Милевски за денеска најави дека ќе ја депонира својата оставка до владата. Милевски, како што изјави, се повлекува од лични причини, а до крајот на неделата се очекува неговата партија да предложи нов кандидат за министер. Новиот министер, според Милевски, нема да биде од редовите на актуалните противници од редовите на ЛДП. Дел од медиумите објави дека Милевски ќе се повлечи од лидерската функција на Либерал-демократската партија, а како еден од кандидатите кои би го замениле е актуелната подпредседателка Моника Зајкова, која изјави дека доколку ја добие потребната подршка од партиските тела, ќе и биде чест да извршува функцијата председател на ЛДП.
Поранешниот руски претседател Дмитри Медведев изјави денеска дека од огромно значење сепаратистите во Украина поддржани од Москва да одржат референдуми за приклучување кон Русија. Во објава на социјалните мрежи, Медведев посочи дека официјалното претварање на народните републики Донецк и Луганск, поддржани од Москва во Русија, е витален чекор за обезбедување на нивните интереси и може дополнително да ја оправда руската употреба на воена сила за да ги заштити. Вчера сепаратистичките лидери на Донецката и Луганската народна република се согласија да ги здружат силите за одржување референдуми за приклучување кон Русија, откако назначените проруски представници во двете републики ги засилија своите повици за гласање. Референдумите во Донбас се од големо значење не само за совкупната заштита на жителите на овие два региони, туку и на другите ослободени територии, и значи враќање на историската правда, вели Медведев. Денеска во Њујорк започнува дебатата на Генералното собрание на Обединетите нации, на која светските лидери ќе се обратат на 77-та сесија на Генералното собрание во време кога светот е зафатен од климатски катастрофи, несигурност со храна и војни, а и самите Обединети нации минуваат низ длабоки поделби. Во текот на една недела, околу 150 шефови на држави од целиот свет треба да се обратат на големиот годишен дипломатски собир кој се одржува во живо по две години работа од далечина поради пандемијата на COVID-19. Опасностите од руската инвазија ќе бидат во центарот на оваа дипломатска недела на високо ниво, а украинскиот претседател Володимир Зеленски утре ќе зборува преку видеоврска. За вакво обраќање беше потребна посебна дозвола од земјите членки, бидејќи според прописите сите лидери мора да се обратат во живо. Рускиот и кинескиот претседател Владимир Путин и Си Џинпинг не учествуваат на овогодишното Генерално собрание на Обединетите нации. Британското министерство за одбрана објави дневен извештај на своите разузнавачи за ситуацијата во Украина, во која се тврди дека командата на руската Црноморска флота ги преместила своите подморници од класата Кило од матичното пристаниште Севастопол на Крим во Новосириск, во Краснодорскиот крај во Јужна Русија, бидејќи се плашат да не бидат нападнати. Според британските разузнавачи, една од главните причини на Путин за анектирањето на Крим во 2014 година била токму можноста таму да ја задржи руската флота. Сепак, безбедноста на таа флота сега е директно загрозена, сметат британските разузнавачи. Ова беа најновите вести на Слободна ТВ.